Почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Зоран Заев со измените во Законот за тутун, со кој дозволи увоз на тутун, допринесе цената на домашното производство да падне под ниво на 2006 година. Поради Зоран Заев, 1 килограм тутун се продава по цена колку една кутија цигари. Тутунот и трудот и маката на десетици илјади тутунари е потценет. Егзистенцијата на нивните семејства е доведена во прашање. Цела година предупредував дека до ова ќе дојде, но власта, иако ги знаеше последиците, не мрдна со прст. Оттука влечам само еден заклучок, дека власта свесно ја девалвираше цената на тутунот. Па затоа прашувам, кој треба да профитира од маката на тутунарите? Кој ќе го јаде нивниот труд и пот? Почитувани, 150 денари, цена по која се продава тутунот, е смешна и не дозволува да се подминат ниту основните трошоци на производство. Токму затоа повикувам на владина интервенција и веднаш да се седне на маса со откупувачите и да се овозможи нормални и фер цени. Дополнително, треба да се осигура пласман на околу 3 милиони килограми тутун, за кој нема договори за откуп и како што сега стојат работите, најверојатно ќе скапува по таваните. Тоа е тутун за кој тутунарите потрошиле и пари и труд, а сега треба да го фрлат. Тоа е целосна штета. Она што им се случува на тутунарите е целосна вина на Зоран Заев и за ова тој треба да понесе одговорност. Не може да се остави десетици илјади семејства на раб на егзистенција и да се продолжи да се владее како ништо да не било. За ова, Зоран Заев, оставка веднаш. Ви благодарам на вниманието.